Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се реализираше предвидената граѓанска крводарителска акција за месец јануари. Ова е прва акција која што се спроведува во 2023 година во просториите на Црвен крст Кочани. Така. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се реализира редовната јануарска крводарителска акција за дарување на крв. Ова е прва акција која ја спроведуваме во просториите на Црвениот крст, додека првата крводарителска акција во 2023 година ја спроведовме во општина Зрновци. Денеска акцијата се спроведува со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Во текот на 2023 година, според годишниот план за крводарување, за крводарителски акции, планирано е да се реализираат 21 крводарителска акција, од кои 12 ќе бидат во просториите на Општинскиот Црвен крст, додека останатите ќе бидат во Одделението за внатрешни работи Кочани, две младински крводарителски акции, како и две крводарителски акции во општина Зрновци. Ја користам приликата да се заблагодарам на сите крводарители кои денеска даруваат крв, затоа што знаеме дека доброволното дарување крв е единствен начин за задоволување на крвните потреби и резерви во државата. Акцијата се спроведе со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје, а крводарителски акции ќе се организираат секој понеделник и четврток во службата за трансфузиона медицина во Кочани или секој последен четврток од месецот во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани.